ја стркала неговата летна мандарина во домашниот музички етер, веднаш почна да мириса на летен хит. Така и се случи, и како малку да хибернираше, се до неодамна. Среќа е, што те имам, среќа е. Влачо, како велат секој летенце, детенце, минатото лето една песна, сега друга, зошто толку многу чекаше? Па не знам ти кажа, може би тоа е случајно така и спонтано. Во меѓувреме сме имале така планови да извадиме некоја друга песна, но ето испана да година за година, тоест може би јуни за јуни, мај за мај, јули за јули, така. Добро е што секоја песна остава некој белек, станува на некој начин хит и тоа ми е баш најмногу драго и мило. Како тебе нема друга, се вика на новото со подпис на Лозано. Според она што можевме да го дзирнеме за време на снимањето на спотот, ќе биде тоа сосем опуштена атмосфера спакувана во видео. Никогаш, веќе никогаш, како тебе нема друга, како тебе нема друга. Во принцип да, така ќе биде сценариото. Идејата е на режисерот Горан и Горила продукција. Нешто слично како претходните некои спотови, само со различна приказна, пред се да биде опуштено, лесно за око, лесно и за снимање. Претходниве неколку дена имавме проблеми со времето, имавме некоја лоша временска прогноза, но еве добро е сега, сонцето не послужи. Мора да го поздравам и мојот колега Мило Миланов, кој што ме удостои со негово учество во овој видеозапис, кој што е автор на многу мои текстови, како «Сонце не ме грее», «Нема ден, нема ноќ, ако не сум тој» и многу-многу други. Среде таа опуштена варијанта и Милан Миланов, негов долгогодишен соработник и пријател, во случајот во улога на актер во видеото, инаку посветен на еден интересен документарец. Па моментално нешто најактуелно е мојот краткометражен филм, краткометражен документарен филм за досегашната моја работа, како сум работел, кои текстови сум пишувал. Во тој документарец има место и за инспирациите за текстови на тема соработка со Владко Лозановски. Бидејќи ние сме многу блиски пријатели, соработуваме на секое поле, значи ќе измислам нешто, ќе ми текне нешто, му праќам, значи нема некој патерн или некоја... Главната инспирација сепак поаѓа од мене, па понатаму ја развиваме темата во зависност како ни се допаѓа или дали треба промениме нешто, значи нема некоја шема. Разговорот го заокруживме со ликот во фокусот. Како присутни на снимање на спот, прашавме колку позицијата на глума пред објектив му е природна на Лозановски. Искрено не ме бива многу околу глумење. Ги замолувам режисерите да имам шо помалку активни ситуации. Повеќе сум пасивен. Дури некоја најмала глума мене ми е тешко. Полесно ми оде кога ќе иде, кој ќе бидам во студио, да испеам нешто, него да одглумам. Но тука е да се насмеам или да направам некоја мала, минимална акција, глумачка, да наречам. И тоа е. Дали веќе има нешто следно во агендата, во план? Па има, работиме на неколку нови песни со Лазе. Се нам дека скоро ќе излези нова номера. Некај септември да ги зарадуваме публиката и фановите. Се што ќе има ново, ќе бидете благовремено известени, нормално. Режисери, слушнавте насоки, фанови, слушнавте ноти и текст. Наскоро и ќе видите како изгледа тазе видеото на Лозано.